Ако за цело време на пандемијата Крушево важеше за град каде воопшто нема заразени со COVID-19, или повремено се појавуваат по еден или два случаи, од пред неколку недели и тука ситуацијата драматично се промени. Во моментов има активни 65 случаи. Се кубури и со медицински персонал. Една третина од итната помош во Крушево е во изолација, а градот во моментов функционира со само двајца матични лекари. Поради тоа се упатува апел сите кои што немаат поголеми потешкотии да не доаѓаат во здравствениот дом, туку да се лечат според препораките дома. Лекарите се пожалија дека нема доволно тестови за коронавирус ниту во Прилеп, ниту пак во Битола. Проблемот не е само во тестирањето, одат луѓето, се тестираат и на приватно. Меѓутоа, во дел од институциите или лабораториите каде што се тестираат, не им ги признава државата тие тестови, резултатите. Тука се судираме со проблем што пациентите после не може да се појават дека се ковид позитивни и нема третман, изолација и решение за изолација. На тој начин и системот не може да ги следи и да ги редуцира во движење и во проширување на проблемот. Поради тоа што Крушево е град каде бројот на оние кои се над 60 годишна возраст е голем и скоро сите се во ризична категорија, граѓаните на вистина се исплашени. Луѓето се стварно исплашени и вреда се плаши. Сите се плашат, одбегнува, нема комуникација, нема раздвиженост меѓу луѓето и претежно шетат по планини вета. Александар Степановски, возрач во здравствениот дом во Крушево, го прележал вирусот. Упатува апел до сите максимално да ги почитуваат мерките, бидејќи и како што вели COVID-19 е екстремно опасен. Значи го поминав ковидов тешко, со 16 дена температура, 3 дена се борев за кислород. Сакам да кажам, да искажам и револт спрема луѓето кои не ги почитуваат мерките. Значи не може некој родител да биде позитивен, а синот негов да одит или на лов, или да се шетат по продавници, по локали, ти реков ми рече. Значи, така се шири заразата. И од општината апелираат за да не дојде до целосен крах на здравствениот систем во градот, граѓаните да не излегуваат без поголема потреба од домовите. Но сите детектирани кластери се претежно од таквиот тесни семејни дружби, така што апелираме во овој период да се избегнува тоа, да останеме што е можно подолго во домовите. Вирусот удри по главната економска гранка во Крушево. Туристи нема. Дел и од оние малку резервации се откажуваат. Резервации се прават, ама може би ќе откажат. Меѓутоа тоа е тоа да бидеме среќни што сме здрави, живи и ќе преживееме некако, ќе помини ова година, се надеваме дека наредната ќе биде подобро. Од почетокот на пандемијата до денес во Крушево има околу 100 заболени лица и 8 починати.